Трета епизода. Швалера зонода. Кои се причините за швалера? Зошто гревот прелюба е се почест и почест? Денеска за вас направивме една анкета. Останете со нас и проследете на нашата содржина. После шпица. Кој анкета, море, кој сега новате ма збора? Освен нели вака некој пистар момак како мене. Нежо не му се збора на луѓето, дури и сумњи почнав да разбудвам. Е, еден упорно ми пише, од ја спомнува жена ми Маре цело време. Кој речам, вистина му ри Маре? Сум ја спомнувал Марето негово. Брат, не мора да спомнувам Марето сега, ќе викни. Марела ваму! Абе види го будала! Аман, мори, ти па шо има врска, ела? Бе, бега, не му ке моте па мажот ми! И тебе не ти е лесно друга. Ма со Марето малце поинаку треба. Ела, мори ваму! Добро, ајде! Здраво, дички! Чо прајте, арни ми сте? По дома, как? Арно, ар. И ти Васе не тку му пиши на човека, не тку му досадва. Ки виш кој си дом-дом, ме срамиш тук. Ех, мори Маре, му. Вака е, вака, си го имаме со Марето, едното. Не се бели, Маре мори не се црви. Не, ама стварно, шала на страна. Дугето е, не сериозно си ја сваѓат работа. Ми дојде еден нек не вежба ми вели. Ето го кажвај глупости там. Ти по аренда не си, откај знаеш ти толку работи. Значи за да знаеш мора да праиш, откај знаеш иначе. Не, ти не можеш да слушаш приказни од други луѓе, например. Пошто одма мора си крив, така? Јај то мене друго. Оти никој не вели, оти лажиш. Значи ајде излажано нешто се бун разбира. Значи ништо нема памено. Не е за џабе овде вистинска телевизија. Нема бегање од вистина. Сам да, убојна, викнати се сите во лажни светови, некои измислени јази живеат и тоа е супер. Дај Боже да ви е замера. Ама кога тогаш животот ќе ти ја дојси вистината ва. И за вистината стално има различни облици. Ама денешно време некако се почесто вака има еден облик. Вака со нос, со веги, со благ осмех на лицу. О Боже Господ. И на крајот на денот не мора се да сваѓате вие здраво за готово, не значи. Чека, јас ако речам нешто ека готово така и само така е, нема поинак. Нормално дека од секое правило има исклучоци, уствари ова не е ни правило, ама нема врска. Овие се уствари случајност, тоест инциденти што се случуваат на одредени места, што се се почести почести нега. Сега дали се почести пошто имаме социјални мрежи сега, порано не можеа толку многу полесно беше се кријат луѓето. Дали се почести оти заминваме малце во некој друг правец, не знам, ама битно дим. На крајот на денот дали јас сум кажувал приказни или не, тој што сима зацртано дека така сака да живе, така ќе си живе. Тој што сака белја да прави, ќе прави, што сакаш ти прави. Тој што неки да прави белја, што сакаш прави, му и не прави белја. Толку едноставно е, просто е ко 2 и 2. Само што нели ние сме изгорени како существа да и комплицираме работи. Е, зако што рековме, кај некој од желба, кај некој од потреба. Е, колку ги има. Не од сега то од памти веќе. Директорки, секретарки, вработени, унапредвања, чуда. Абе, амбицијата е опасна работа, мор. Има луѓе што сакат во животот се чекор по чекор да си прат, да си го сработат. Да не речам по тешкиот пат да од. Има некои што сакат да земат кратенки по полесниот пат. Сега кој е полесен пат од двата, јас не знам. Ова да зависи према човеко. Ама пример има го го сака. И то за жал почнува уште од школството. Ти ќе се убиеш од учење за да постигнеш нешто, за да имаш некоја оценка и никогаш нема да ти е доволно и ќе се убиваш од работа, а некои личности едноставно ќе имаат оценка. Е сега дали тебе ти било потешко да дојдеш до неа или нив, не знаеме, али валјда ти е најубо си знаеш. Истото и на работа. Сите почнувате од едно исто скалило. Ти се борите, работите, ке праиш работи, проекти, чуда, семинари, ке учиш, ке се надоградва и ке видиш некоја особа што ништо то не прави, оп, над тебе. Сам хиерархиски во фирмата над тебе. Не се разбериме погрешно. До вчера не знае ли, но ливче ди спринта, сега гля шеф ти стам. Море мајка. Ти може па не знае ливче ди спринта, шо има врска? То е битно шеф стам. Е, са пак ќе речам, дали ти е тебе полесно да принташ или него му е полесно, не знаеме, то најубо ти е си знае. Битно ние тука не му судиме на ни. Како ти е најубо си го тераш патоа, си го тераш. Некогаш не се работи ни за унапредување, нити па за оценка. Некогаш едноставно имаш некои бенефити додат. Сам зависи кој каде. На некои луѓе едноставно не му е битно доплата. Битно му е само да не платят на други места, ме сваѓаш? Шопинзи, вечери, чуда. Е, колку пати сум слушнал таков муавет рандом негде. Особено од другарки, ме сваѓаш? Демек тие се дружат. И пример сеишти на кафе и до вас седат некоја маса другарки, едната станва заминува. Одма почнува оговарање за. Како може бе, човек? Значи јас не знам како може. Значи таа има плата 12.000. Прекусила 15. Дома ни еден вработен нем. Како може та на 10 одмори да оди година? Гарант има некој. Не може иначе. Ми носи Шанел чанти онде. Диори чуда. Од кај му се ти? Ништо не работи. Ти мислиш дека не работи? И на крајот на денот шо има врска ако зема 15.000? И може да може да си дозволи. Значи какви сте вие луѓето? Одма претпоставувате нешто. Аха, има не. Може да знаото го има ископано. Може да копале бунари со Вујко, му има ископано некој ковче. Хај!
е майга, одма негативно си. А иначе не дека нема. Е, какви ги има. Цел живот си го имат скроен. Имаше една жена тежка вистина, претворена во вид. Пошто помалце боли, ако речиш дека е вид, сме сваѓа. Чупе некој 7-18 годишно, си оди дома, па тичи на нови светат, знаеш како? Да блеска. И баба му ја гледа оттаму, вика: "О, внучке, но кај ти се патики ве?" Си купив мори бабо, многу е. Колку пари? Ич мори бабо два пати. Тоа е. Крај на ден испаѓа кој како си ја нареди. Најшо боли уште поки од приказнава. Што останатите луѓе ги гледат тие луѓе со завист бе брат. Што не ги зборат зад грпот е грешно нешто до што се прави. Туги ги зборат оди тие го нема. Тие се тие некои фамилиарни вредности во последно, аз не знам. И се почесто и почесто си ги имам. Чи порано беше табу тема му абе. Денешно време аван па дишај ма врск си работат луѓе. А и нормално има некои луѓе на кои едноставно јако му е, филм му е, ме сваѓаш. Да не речам тие се најгласни. Мислам ако се маж, ако се жени, жените си ќутат. Јој ќе си брка работата, ќе си праиш, ќе си праиш, си потјут. Маш не можеш да потјути бе брат. Сам добро тие што се професионално да речеме во приказната сигурно си потјут. Зборам вака општо за обичниот народ. Исто сценарио сејте на кафе и да го ќе слушниш од некоја страна. Му се одам не дни. Чекај уствари сценариото да ви го доловам. Значи седнате на столица вака навален позади како паш. Комодно да е, ме сваѓаш. И обавезно, не знам вие како сејте во битола, сите сееме свртени на кај широк сокак. Значи 10 души да сте на масата, 10 души вака ќе бидете свртени во полукруг на кај луѓе. И оптегнат копаше позади. На маса обавезно кутија цигари, клучој 5 кило, значи 20 клучој има, дали се од вецина, од шупи, не е битно, клучој има на маса. Во последно и оние ги носат ваквите, оние чантичињата што се овде. На времето околу половина што ги носеа луѓето, срамота што беше. Не пика по џебо и работот, ти знаеш како му смета, пошто фармерките потесни се сега од на женските што ги носат. Така била модата, ѓо не баре. И да не му се глел телефонот во џебо да не сгреши некој ме сваѓа. Тука го клават во чантичето и ќе го вади од чантиче вака ќе клава. Лајчето обавезно вуста. И му авето мислиш Тони Монтана ти го кажа. Ода му ценикни. Кај она што ти кажва во на мажената. Мажо му кузај кајник. Ода му цена местено јадење, пиење, тука си како цар ме гледа, ме сваќа. Утјас како кралица третира. Ти кизе како третира тој низини. И му се најадовме, се напивме, се си направивме кој што треба. Ставај ле стамба ми е на стотка остава. За децата за училиште, ме сваќа. Крајот се тие што разбира. Демек тој тука мислиш деца гледаме, сваќа. Нема врска што приказната може да уопште не постои, може да не постои ни таа мажената ништо. Не е битното. Битно си има приказна се кажу. Не знам која ќе научи. Значи нека не е 90%, ама голем процент. Тие му авети што се прат или не биле, или ако биле не биле баш така. Ама кабадај луко така тераме, сваќа. Ако кажи некој на приказна, другиот треба кажи уште покиот и не е то тој на. Кизне кога луѓе имат настрадано од такви некои додаени приказни, али не во врска. Ај. Зубо нека. И на крајот на денот што се мене тиче, а се не тиче. Како ви убо така си прави. Има луѓе му се може ме брат. Цел живот имат изградено околу тоа. Ама нивна работа така. На крајот на денот на сите еден ќе ни суди. Тој ќе ни каже али сме чинели или не сме чинели. Се друго во меѓувреме гола вода. Гола скроз. Исто како нели. Швалињата. Еве швалиња, еве швали. Опасни сте човек. И после имаме најчесто слушаната фраза на филмови. Не можеш да одбериш во кого ќе се заљуби. Така е. Ако имаш 5-6 години. Најлесно е во живото да речиш абе не може. Неш не е до мен, а до кого е брачко? Кој некој друг ги носи од луките што ги носите вие? Иди некој глас ти вели ти сега вака ќе направиш оти поинаку не можеш. Ти му велиш така е и одиш праиш глупости. Не си ти крив никако. Некој друг е таму крив. Шуго така најлесно. Ако е така и јас не сум крив за зборовите што изборам што ве кривите мене. Еден глас дојде ми кажа сега ќе збораш за швалиња. И јас седнав за швалињата збор. Не сум јас крив. Значи запусти швалиња сте способни. Фамилијата цела да остајте на цедило. Око не ви трепнува кога правите глупости, ама не сте вие криви, јас сум крив што прав муавет на темата, така? Таро крив сум да. Кој ме боли кичмата некојаш крив сум, крив. Задуше и кој ќе не ме боли малце под грба е нодам, никако аз испрам ме мрз. Зато крив сум, не можам ари. Или можда па швалињата ви се криви. Тие што си изгорени швалињата видат, знаете што си викат? Овој не му е гајле фамилијата да остае, јас ти му се замарам. Е тоа е муавет. Задуше многу често се дешава едно за другиот да не знае дека има фамилија. Оти опасни швалиња имаме, сваѓа. Ама нема врска. Дали сум јас крив или не сум, не е битно. Битно животот има еден интересен начин на вртење на приказната. И како што секоја акција има реакција, така и животот знае за секоја сатисфакција, а ти удри трансакција. Добро, не за секоја, ама кога тогаш се враќа. Од мене толку. На крајот на денот, ова е само моето скромно мислење. А вие дали сте криви, дали сте прави, дали ќе правите што правите, како правите, досие ваша работа е. Големи сте вие си знаете. Јас пак ќе ви реч. Како што ви убо така да си тера. Знаете најбитно што е? Најбитно од се е да останете на програмата на ВТВ телевизија. А со кој ќе гледате телевизијата каде и како, то не ви се меша. Толку од мене, имајте убав ден. Поздрав.